Полиња под вода, преполни канали, поплавени улици, куќи во опасност од поплави. Ваква е состојбата во струшкото село Мороишта. Селото веќе неколку дена изгледа вака, но најтежок ден за жителите бил вчерашниот, кога, како што велат, во страв чекале кога водата ќе им влезе во домовите, исто како и пред 4 години. Како што раскажуваат, ова сценарио се случува секоја година, но никој не ги посетува за да ја процени предизвиканата штета и ризикот кој им се заканува. Имаме многу голем проблем, со ова имаме многу пријавјано и никој не е моментално дојден да види што се дешава со ова вода. Секоја година имаме исти проблем. Ние сме две жени дома сами, сами вложуваме, сами пат, сами све во куќава и секоја година пријавуваме, секоја година никој не е дојден да види што ова со ова вода што се работи овде. Ова жителка вели дека стравува да не се случи она што се случило пред 4 години, кога водата ги поплавила нивните домови. Случајно ми е пред 4 години ми влезе во ходникот вода, ми се наполни ходникот со вода, пријавив и тогаш никој не дојде да види што се дешава. Председателот на местната заедница Ацо Поповски вели дека секоја година се соочуваат со проблем од ваква природа. Ние се соочуваме со тешки проблеми, со поплави, водата навлегува во дворовите, во куќите, ние сме ниско подраче, каналите не се проводни, не се чистат редовно, ние како село ги чистиме докај што можеме. Поплави имаше и во други делови од Струга. Поплавени беа главно улиците во градските населби, велат жителите, но не се регистрирани големи материјални штети.